почне да се гради споменикот на Мајка Тереза. Што мислите вие за тоа? Што да мислам, ова е лудост. Лудост. Не Мајка Тереза, утре ќе им текнат овие сите, овие балавурди што ги градеа. Катастрофа жива. Што да се каже? Мајка Тереза поише од 5 милиони ќе се потрошат. Абе, имаат они пари за све, за народ немаат пари. Јаден народ страда само. Гладни, гледате по контејнери све више и више. Тоа е катастрофа. Господ на помош да ни биде. Ја искрено ни знаев дека се гради, пошто сум од Велес, али нека се прави, зашто да не. Само треба да се инвестира повеќе во младината. Многу споменици се градат, а за младината и спортот ништо не се прави. Не сум задоволен затоа што нема соодветна информација. Тука има една стрелка кон плоштадот, ама кој ја гледа, кој не ја гледа. Знаејќи од порано дека овде имаше премин, отидов натаму, сега гледам дека нема, па се враќам. Што мислите за тоа што за споменикот ќе се потрошат? А за споменикот? Да, 5 милиони евра. Веќе тука немам коментар. За сите слични работи уназад, ова би дошло некој капак, да речем, еве, по нашки, по народски кажано.